четврти петок по ред, денес пратеникот на ВМРО-ДПМНЕ Тони Трајановски беше достапен за граѓаните на општина Делчево преку отворената канцеларија за комуникација со граѓаните. Целта е јакнење на комуникацијата на граѓаните со него како претставник од Собранието на Република Македонија. Иницијативата за отворањето на оваа канцеларија, која се наоѓа во просториите на општинската зграда, е на самиот пратеник во соработка со локалната самоуправа и ќе биде отворена секој петок од 9 до 14 часот. Можам да ги информирам граѓаните на општина Делчево. Јас како пратеник во Собранието на Република Македонија во соработка со локалната самоуправа пред месец дена е отворена канцеларија во зградата на локалната самоуправа за поблиска соработка меѓу граѓаните на општина Делчево и избраните лица кои ја претставуваат централната власт од локално ниво. Значи, оваа канцеларија е во функција по моја иницијатива, веќе работи пред еден месец и, значи, секој петок во неделата ќе биде отворена за средба со граѓаните. Значи, ние како пратеници во Собранието на Република Македонија сме ослободени од сите активности, значи, во петоците немаме пленарни седници, нити работни тела, за да бидеме поблиску со граѓаните, да ги слушнеме сите нивни мислења, иницијативи и барања. И јас како пратеник во Собранието на Република Македонија, значи, во моите можности за да ги пренесам на централно ниво. Значи, официјално, канцеларијата во Делчево ќе почне во функција од јануар месец во соработка со директорот на овој проект. Веќе од 1 октомври во Република Македонија се отворени 45 канцеларии, а значи до Нова година ќе бидат отворени 75 канцеларии. Ние како општина Делчево знаеме дека во изминатиот период немавме пратеник, значи, сега во овој состав во Собранието на Република Македонија во Делчево имаме двајца пратеници. Значи, канцеларии официјално ќе бидат отворени од јануар месец, две канцеларии во општина Делчево, значи, за двајцата пратеници. Значи, до Нова година канцеларијата ќе функционира само во петоците, а после Нова година најверојатно ќе има и асистенти кои ќе бидат со работно време секој ден во одреден период. Општата цел на овие канцеларии е да се зајакне капацитетот на Собранието на Република Македонија за комуникација на граѓаните со избраните пратеници и да се зголеми учеството на граѓаните во процесите на носење на одлуки и креирање на политики. Меѓутоа, граѓаните на општина Делчево средбата со пратеникот најмногу ја користат за решавање на проблеми на локално ниво. Најмногу проблеми што ги тангираат граѓаните од општина Делчево, повеќето се на локално ниво, во смисла на изградба на некоја улица, некое детско игралиште, значи по селските средини, средување на некои површини кои со многу одамна биле нефункционални. Значи, од оваа страна ги запишувам сите иницијативи од граѓаните и во соработка со градоначалникот мислам дека ќе изнајдеме решение. Очекуваните резултати од финалната фаза е граѓаните и граѓанските здруженија да ги користат канцелариите за да предлагаат идеи и мислења за одредени законски решенија, а потоа пратениците ги пренесуваат во Собранието проблемите и идеите и да ги користат како основа при подготовка на предлог закони и амандмани.